Рок звуците вечерва во мултимедијалниот центар на канал 77 ќе ги избугатат членовите од Дизи. Директно од Кавадарци доаѓаат во Штип да покажат што е рок. Зоран, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер. Навистина сте добри домакини, супер се чувствуваме. Прекрасно е тука во просториите на канал 77 радио. Вие сте стари рокери со оглед на тоа дека Дейзи функционира од 1983 година, иако сега ми се чини и со малку променет состав. Па, составот е малку променет во секој случај. Тогаш 83-та бевме тинејджери, група ентузијасти, рокери, го сакавме рок-н-ролот и ја сакавме добрата музика и решивме ајде да направиме еден бенд. И како ќе се направи бендот, добивме идеја зошто ние да свириме не знам какви песни, ќе си свириме наши песни. И почнавме. Првата песна што ја снимивме беше Кратки сукнички. Беше навистина хит тогаш помеѓу нашите другари и пријатели во Кавадарци и па пошироко и во Македонија. Почнавме со работа, 84-та година веќе го направивме првиот солистички концерт во Кавадарци, во тогашната киносала, каде што собираше повеќе од 800 луѓе публика. Беше прекрасно, сите песни што ги изведувавме беа наши, авторски песни. И за прв пат тогаш во Кавадарци се створи една рок-еуфорија. Значи, Дейзи, токму така се разбира, веќе беа популарни, а ние веќе влеговме во таа рок, како да кажеме, индустрија. Да. Не, конкуренција, ние бевме и тогаш добри пријатели, сепак тие беа малку поискусни. И почна приказната. За жал, некаде таму 86-та година веќе се разделивме малку, сите на студии, кој таму, кој ваму, се разбира. И после, по завршувањето на студиите, кој заврши, кој не, ја не заврши, ама не е битно. Вие сте дипломиран рокер. Дипломиран рокер, токму така, и дипломиран човек од чаршијата. Тоа е најбитниот факултет. Ао, како не. Па музиката си оди, се разбира со чаршијата, со добро друштво и со добрија снаф, по нашки кажам. И почна така целата приказна, потоа направивме камбек и првиот спот, видео спот што го издадовме, беше 91 година на обработка на една наша народна стара песна Се запали пиле трено, ама во рок верзија. Се запали пиле, се запали трено, се запали пиле трено, дај се то. Навистина беше хит не само во Кавадарци, беше хит и низ цела Македонија. После снимивме уште еден спот за песната Не е крај. И така нашиот камбек на некој начин почна од љубов кон музиката. Е, така, и во 95-та година веќе во студио Моцарт го направивме првиот наш албум Вечерва на дожд. Имавме 9 наши песни, се разбира авторски, и тој албум веќе почна да се шири ни за радијата ни села Македонија. Тие звуци почнаа да ги чувствуваат сите, таа енергија. И така, на некој начин Дейзи живе од 83-та година со мали паузи, се разбира, но во секој случај ние живееме со таа музика. И баш ми е драго што се случи ова сега, што се случи ова канал 77, кога се слушнам со тука со нашите пријатели, вработени во канал 77 и со Попа и мојот драг пријател, исто така рокер, што ја сака рок музиката. И после солистичкиот концерт, се извинувам, ова не го прескокнав. Во 2007 година имавме солистички концерт, да не заборавам да кажам дека Катерина Танева беше пратечки вокал на сите наши песни и на албумот. Тани беше и гостинка и на солистите на концертот што го имавме во 2007. И потоа почнаа да се нижат разни концерти. Се разбира, концерти, пиво, лен, Скопје, настапи по дискотеки, ама стрикно само нашите авторски песни. Така и останавме. Дали можеме и нешто ново да очекуваме во иднина? Па сега после ова се разбира за тоа што веќе сме во еден друг состав. Тука и тапанарот на токму така и Јосе, наш драг пријател, сега исто така со нас соработува веќе повеќе години и сме во полна форма и планираме сега за таа една песна што имаме, Блуз за мојата љубов. А право да ви кажам, имав многу љубови, ама тоа е тоа. Ова е само за една се однесува. Ќе направим и видео запис за таа песна. Значи вечерва ќе имат шанси публиката што ќе биде овде присутна и да ја слушне таа песна премиерно. Кога ќе направиме видео спот, сето тоа ќе биде објавено како што доликува. Значи уште еднаш ќе кажам, нема многу пари во рок музиката.
Не е рок музиката она кај што можеш вау да речеш, ево дова ќе живееме и нема и гајле, се тај наредена по наше речено. Значи ова го правиме од љубов, стрикно од љубов, затоа што ја сакаме рок музиката, го сакаме рок и ролот, ги сакаме добрите звуци, а и се разбира го сакаме доброто дружење. Ви благодарам многу. Ви благодарам и на вас, па повелете и во Кавадарци во било која прилика. Ве чекам. Радио Джез Рок фестивалот беше во организација на канал 77 под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија.